Јас слушнав дека има неколку Гледате ги луѓето и јас ги охрабрувам сите што сметаат дека не биле во ред и дека не било во ред процесот, да ни се обратат официјално и ние ќе реагираме до правната служба. Се што е сметаат дека граѓаните треба и дека не биле запазени, односно ова е прв добиен, прв услужен, нека ни се обратат и ние секако ќе превземеме нешто. Ќе реагирала до правната служба. Абе, не ви е срам вакви изјави неписмени да давате? Која правна служба, бе, човече? 500 луѓе у ред паѓаат у несвест. Поништите све комплет, нека вратат парите тоа вашите активисти и функционери и луѓе кои што се милионери. Нека ги вратат парите, дајте му стварно на тој што е во потреба. Што глумите тука, ќе сте се обраќале на не знам каква служба? Очигледно сметаат дека вие можете да лапнете све што ќе ви сервираат. Моја препорака е да почнете критички да ги разгледувате. Погледајте ги овие видеа по неколку пати. Концентрирајте се што ви зборат. Јас ви гарантирам дека булшитот ќе се види оддалеку, а маглата ќе се распрсне без проблем.